Тешка геостратешка грешка. И смешка. Така можат во една реченица да се опишат пресовите на Социјалдемократскиот сојуз. Поточно, да ги потсетиме на овие зборови од почетокот на моето обраќање на нивниот лидер, некогашен и идол, што продал Бостанов, Горњи Милановац, небитно, работел човек, работел, не знам. Се обраќаат секој ден на јавноста. Најтрагичното во нивното обраќање е тоа што сериозно оние ја сфатиле улогата на опозиција. Искачаат секој ден на пресови, тоа веројатно Венко им го има кажано, секој ден на пресови да сме присутни. Е, сега превидуваат таа работа дека нивните пресови и во јавноста имаат импакт на пувеш од препелица, ама нема везе. Некој им наредил, они тоа го прават. И сега излегоа вчера со, а да, искача, излегоа со два преса, првиот за оваа несреќнава пациентка која што била болна од тешка болест, која што болест и се наоѓала во терминална фаза и од која што починала. И они од тоа се обидуваат да направат политички поени, демек некој е крив во здравството, како биле, па оние прашања од типот на која да одговори министерот, го прашуваме министерот, го прашуваме ова, а што ќе каже на ова? Значи, социјалдемократи, немате трошка право, а и легитимитет, освен што сте влезени во улога на некоја битна опозиција. Значи, немате никакво право да излегувате минимум во наредни 4 години на пресконференции. Минимум. А за тоа време ви е попаметно, ви реков, да се расформирате, да направите катна гаража на местото кај што ви е штабот на Бихачка. Значи, немате право. Спомнувате, сакате политички поени да освоите на болната пациентка од тешка болест која што починала. Демек, здравството не е, не е. Као тоа здравство да не беше, да не го водевте вие, а видовме како го водевте. Богданке мри. Не Славјанка, Богданка, знаете на кого се однесува. Се сеќаваш кога во ваше време, за време на ваше владеење, доктор во некоја болница, тоест не во болница, во куќата си направил приватна ординација и вадел органи на трудници кои што дошле за гинеколошки преглед? Што направивте, Богданке, со тој лекар у ваше време? Додека владеевте со ДУИ, го казнивте? Или условно го казнивте и му дозволивте и понатаму да се бави со работа? Стварно ме занима што направивте. Што направивте, Богданке, што ќе кажете за оние десетици случаи што ги имавте на родилки, чии што деца починаа, бебиња или они починаа? Имаше разврска тие случаи некакви? Имате одговор на ова во ваше време што се случуваше? Да не зборам, Богданке, а тоа ќе си го прашаш и твојот лидер. Какви манипулации, измами правеа за време на короната? Како го мамеа својот народ? Како го држеа во состојба на паника, на постојан стрес, за да го натераат да седи затворен дома, во карантин, кога болеста воопшто не е карантинска, да се вакцинира со многу сомнителни нешта кои што ги нарекоа, Светската здравствена ги нарече вакцина и воопшто не беа вакцини. Направивте таков стрес и паника, се заканувавте дека луѓе ќе бркате од работа, одредени компании, ако не се вакцинираат, дека тоа мора да се направи, дека тоа обврзително, дека го заштитувате светот со тоа што луѓето ќе ги натерате да се вакцинираат. Особено ги теравте да се вакцинираат луѓе кои што прележале корона. Еднаш, два пати прележале. И нив ги теравте да се вакцинираат. Да беше ова нормален свет, да не беше некоја нова нормалност, како што вашите работодавачи ја нарекоа и оние кои што ви наредуваа за короната како да постапувате со својот народ. Да не беше ова, да живеевме во вистинска нормалност, а не нова нормалност. За ова, Богданке, прво вашиот прв човек, моментално партијата, ќе требаше сериозно да одговара за сериозни кривични дела. А да не збориме за тие работи од типот ширење на паника и т.н., и т.н., и т.н., затварање на населението дома, во еден вид куќен притвор, додека за тоа време, тие денови, додека градов беше затворен, се правеа милиони ситни и покрупни криминалчиња низ градов. Криминали. Баш у ек на карантин, некој работеше, шлепери поминуваа. Е, Богданке, Богданке, кого бе го заебавате, кажа. А да не збориме, тоа пак ќе си го прашаш лидерот, Богданке, за ова модуларната болница во Тетово. А? Ви текнуе? Не го даваме Филипче. Верувај му на Филипче. Луѓе изгореа за 5 минути во модуларната болница. Да не зборам ја, има за тоа сторија и роло направено. Кој кому, со кого потпишал договор таа да се изгради болница, да се монтира така како што се монтирала, за да изгори толку брзо и нормално виновникот да биде продолжниот кабел. Јеби. Заради продолжен кабел отидоа таму 15 луѓе. Не знам колку беа. Да не зборам за вашите други милион ветувања дека ќе го оправите здравството, дека новиот клинички ќе го изградите таму и таму. Ништо со прст не мрднавте. И сега вие, како што сте утепани, на прва прилика глумите некоја опозиција. Демек, вие сега исправате криви дрини. Вие кои што 6 години бевте на власт и буквално ништо не направивте. А и што ништо не направивте на ниво на инфраструктура во државата. Него државата ја турнавте во состојба на колапс. Комплетен. Национален, државотворен, суверенистички, комплетен колапс. Вие тогаш 6 години ја игравте улогата само на слуги поданички, кои што правеа све за се и секој од надвор, за секој туѓенец, само за да останат на власт што подолго. И вие сега глумите конструктивна опозиција. Ќе се враќале на довербата на граѓаните? Жими куров ќе ја вратите, вака да се изразам академски. Пошто другачие нема да разберете меѓу редови кога ви го кажам ова, или ако ви го кажам, нели, од типот со некој еуфемизам. Да кажеме, ме заболе хидрантов, тоест ме жими хидрантов, што ќе ја вратите довербава, така нешто. Е, тоа е тоа. Втора работа. Сте се фатиле сега за овој што избегал, што судијава дозволил да оди у куќен притвор, овој од УЧК терористов што го бара Србија за злостори против човештвото, дека министерот за внатрешни, новиот Тошковски, дека он бил крив за тоа. А судијата кој што му одредил притвор, ваш човек. Тоест човек од времето на ДУИ и вие кога владеевте. Тоа е тоа, она, како беше? Трас, трас, судство на тефтерче од тефтерчето. Што ветувавте дека ќе го смените судството, ќе го реформирате, за да нема више такви тефтерчиња, трас, трас и така натаму, и така натаму. И тука ништо не направи. И сега тој судијата го става во куќен притвор, фактички му го отвара патот за бегство, со други зборови му кажува: „Дечко, еве ти можност, отворена врата, бегај. Кај сакаш оди.“ Вие се обвинувате полицијата дека не реагирала, овој, соодветно. Во меѓувреме, Богданке, заборавате една друга работа, пошто еве сега исправате криви дрини, глумите ѓо опозиција, заборавате една друга многу важна работа, а Тоа е, се сеќавате ли у времето Абиџуко кога ви беше министер? На какви луѓе даваше, илегално им даваше пасоши, македонски државјанство, пасоши на луѓе од подземјата во регионот, луѓе барани со потерница, кој оној што беше на Ердоган, што го брка по цел свет, криминалец, он шо и да е негов противник, како се викаше у Струмица, што го најдоа, што викаше дека у куќата на Заев се спиел, додека Заев беше премиер. На луѓе кои што се бараат дека се платени убици, дека работат како платени убици за одредени криминални кланови од Црна Гора, Мрна Гора, како тој што беше у Украина фатен или убиен, како беше, не се сеќавам. У времето на Абиџуко цветаа престрелките меѓу наркобандите меѓу две скопски села, убиства у сред бел ден, центар на град, се сеќавате на тоа? А? И вие ќе солите некому памет и ќе глумите опозиција, ви реков, значи, ќутете, бе. Ќутете додека не се расформирате. А ако не се расформирате како партија, ако не сте паметни да се расформирате, барем ќутете, не се појавувајте. За секое ваше појавување прес имаме по 100 други контрааргументи да ви дадеме за тоа колку, какви вие будалаштини сте правеле. Затоа мукла, бе. Да не ве слушам, да не ве гледам. Се надевам дека дел од вас, оваа власт ќе се одважи да ги испозатвори ко глувци.